ова се сметки, фактури потпишани за репрезентации. Фискалнава е од кафана у Београд. Тука доле на фискалната е потпишан Христијан Мицковски и Гордана Димитриевска Кочовска. Ова се сметки од времето кога господинот Мицковски бил директор на Елем, Гордана Кочовска била финансов, што беше? Сметководител. Сметката е 100 евра, јаделе Џони Вокер Блек 4, Дуњевача 5, Аквавива 4, пунете јагнече шницле 1, купус салата 1, бифтек крвави 1, чевапи една порција, млади сир една порција, кувер една порција, краставац салата 3, рукола са пармезаном една и као да си анџео. После има Џони Вокер уште едно, чоколадни суфле 3 и крем пита една. Ајмо следеча, 110.000 денари. Ресторан Балканика Рустикана. Значи, ова е потписот на Христијан Мицковски, овој. Овој е потписот на Гордана. Фактурирано 110.000 денари во ресторан Балканика. Ова е брвенца, бакал, 9.230 денари. Овој потпис е на Гордана Димитриевска Кочовска. Овде имаме аконтација патување во странство, 157.000 денари. Аконтација за патување во странство Грција, 436.000 денари. 2017 патување во странство Белград, Грција, 122.000 денари. Ова, гледате, Гордана репрезентација пишува. Ова е исто фактура во бакал, 38.280, а без ДДВ било 32.525. Пушти следна да видиме овие домакините што за грашок сега се расправат, као они не знаеле, штеделе, од дома им дале пари, у ќебиња се завиткувале да биде топло. 18.000 денари, со ДДВ 21.270 денари. Во бакал, исто. Потпишан горе кој е? Гордана Димитриевска. Следно, во Лате Раца шибнале 10.530 денари. Потпишана кој е овдека? Оп, Гордана Димитриевска. Пушти сега потписите да видиме дали се овие потписи меродавни. Еве, ДГ и ХМ. И овие ќе ни продаваат морал, лекција како треба да се штеди, што треба да се јаде, што треба да се пие. Како директор, а сега како премиер да го прашаме, кој знае што прави.